4 гостински и 2 домашни победи е билансот од одиграното 28-мо коло во третата фудбалска лига Исток, коло во кое дербито се играше во Кочани, каде на теренот Никола Мантов, САСО Македонска Каменица славеше на тимот на Осогово со минимални 1:0. Во дербито на дното Брегалница Голак со 2:3 загуби на домашен терен од Слога Виница, победа со која тимот од Виница се спасува од испаѓање од лигата. Интересен натпревар се играше во Свети Николе, каде екипата на Овчеполе со убедливи 4:2 го совлада Беровски Малеш. Најубедливата победа сепак ова коло ја забележа екипата на Китго од Пекчево, која со убедливи 10:0 славеше над тимот на Напредок Здраве Радово. Висока победа со 8 голови разлика забележи Плачковица, која на гостувањето кај Тиверија го совлада домакинот со 8:0. Во последниот натпревар од 28-мото коло во третата фудбалска лига Исток, лидерот Беласица со 2:0 го совлада тимот на Работник.